Секој натпревар против Бундеслигаш е уживање, а овој за Еврофан Перистер треба да биде круна и награда за успешната групна фаза и остварувањето на целта. Па добро, секој натпревар, како што кажавте, е голем натпревар против Бундеслигашите. Штета што нема публика, да биде поинтересно. Ние ќе дадеме све од себе да извлечеме добар резултат, па во реванчот колку можеме се бориме на надпреварот. Дали шансата на Еврофан Перистер е тоа што Магдебург е фаворит не само во овој меч, туку во целото надпреварување и тие се тимот кој што мора, додека пак Еврофан Перистер може само да добие од овој двомеч? Па секако дека е така. Тие се фаворити, ние имаме улогата на аутсайдер на тој надпревар, но ќе дадеме све од себе. Тоа да го потврдиме, ама обратно. Забележав и пред некој ден дека играат многу моќно, постигнуваат многу голови, го совлада Фуксе Берлин во дербито во неделата. Нивниот мозок е словенецот Безија. Колку го анализиравте противникот и што ќе издвоите од карактеристиките? Па карактеристиките за Безјак има добро влечење на полуконтра и играта 1 на 1, така да ќе пробаме да затвориме тоа, но и десниот бек има голема улога со шутеви од надвор. Надпреварот против Магдебург треба да биде круна на успешната европска сезона на Еврофан Перистер, но секако и резултатскиот дел од двомечот не е за занемарување, па македонскиот представник сигурно ќе се обиде да го изненади Бундеслигашот. Секако Магдебург е одлична екипа, во одлична форма. Ние идеме да барем да извадиме нерешено, мислам секој позитивен резултат ќе биде добро да отидеме таму во Германија со позитива. Имаме шанса, мислам дека добро играме и ние сме во добра форма и они се во добра форма. Сепак ситниците одлучуваат, ако бидеме на добро ниво, мислам дека можеме да со позитива да одиме во Германија. Цела 2020 и досега во 2021 Битола е неосвоива, иако гостува и големи имиња и светски прваци. Па што мислите, против Магдебург тоа е сериозен предизвик за битолчани или пак и за германците кои што се соочуваат со една нова реалност? Па мислам дека поише за нив е предизвик. Ние имаме добра сезона, добро играме на домашен терен. Мислам дека ќе потврдиме тоа и во вторник. Зборува за карактеристиките на Магдебург. Каква екипа е? Кои се опасностите кои што доаѓаат? Па одлична екипа, играат добра одбрана, многу добро трчаат, влечат полуконтра. Наше е да се враќаме, да трчаме, да не натрчаат. Тоа е, мислам дека главната одлика на